Советот на општина Кочани денеска ја одржа 14-тата седница на Советот. На дневен ред две точки: усвојување на предлог буџетот на општината и одлука за извршување на буџетот на општината Кочани за 2014 година. Вкупните приходи на општината и тие за 2014 година се планирани на 507 милиони 150 илјади денари. По својата содржина буџетот се состои од три дела. Тоа е општиот дел на буџетот, во кој се прикажани вкупните приходи и другите приливи и вкупните расходи и другите одливи на средства, како и го вклучува во себе и дефицитот, а со тоа, значи, планираниот дефицит, а со тоа општиот дел на буџетот се изедначува со формата на буџетот на Република Македонија. Значи, по својата содржина тој е идентичен со буџетот на Републиката и се разликува од билансот на приходи и расходи, каде што сите приходи и расходи се избалансирани. Во посебниот дел на буџетот се содржат план на одобрените средства на буџетските корисници и тие се распределени по програми, подпрограми, ставки и подставки. И третиот дел, тоа е развојниот дел, кој во себе ги вклучува планот на програмите за развој, каде што и во буџетот се одбележени со две букви, во нив се вклучени развојните проекти. По бурна расправа во која учествуваа и опозицијата и позицијата, како и градоначалникот Ратко Димитровски, буџетот на општина Кочани за 2014 година беше усвоен. Годинава тој ќе тежи 507 милиони.